Екипата на Брегалница се враќа на старите домашни патеки по заминувањето на турската експедиција. Најновите информации од фудбалскиот клуб Брегалница велат дека на местото шеф на стручен штаб е назначен Здравко Цветановски, а помошен тренер за утрешниот натпревар против Вардар ќе биде Владко Давитков. Со странските играчи е разговарано за новите услови и тие остануваат во Брегалница. Од Брегалница се убедени дека остануваат под капата на локалната самоуправа се до Нова година, а за понатаму ништо не се знае. За утрешното 13-то коло веќе се делегирани и официјалните лица. Натпреварот Брегалница Вардар ќе го суди Маријан Нецковски, а ќе му помагаат Кирил Негриевски, Жарко Тодоровски и Боби Величков како четврти судија. За контролор е делегиран Бранко Мануеловски, а делегат ќе биде Виктор Сотировски. Еве ги комплетните двојки за ова 13-то коло. Ренова Шкупи, Брегалница Вардар, Работнички Пелистер, Македонија Ѓорче Петров Силекс и Победа Шкендија. Сите натпревари ќе се одиграат во сабота, 5 ноември, со почеток во 13 часот и 30 минути.